ги презентиравме во делот на ги представивме проблемите на, на представниците од политичките партии, со кои проблеми се соочува ромската заедница во нашата општина. Тука би ги идентификувал и би ги наброил оние кои што се најважни, а тоа се дека во поголеми делови на општината, каде што живее претежно ромското население, нема изготвено детални урбанистички планови и генерални урбанистички планови. Тука би ја спомнал местноста Света Недела, Косовска, каде што веќе имаме и нови улици. Во овој дел се уште немаме урбанистичка документација, каде што граѓаните можат да ја завршат и постапката за легализација, да добијат имот или са, од друга страна и да можат да извадат лични документи, а тоа се личните карти и пасошите. Од друга страна, беше напоменат од самата заедница проблемот со хигиената во населбите каде што живеат ромите и непостоењето на контейнери за поголеми контейнери и контейнери за самите домакинства, бидејќи сепак и тие се приклучени на водоводната и на канализационната мрежа и треба да имаат контейнери.